знаеш. Е, тоа ти е. Вака ќе доеш на вакво тивко место. А зашто да не дојдеш? Па смртта ти е составен дел од животот. Исто као што има роѓендан, па слава, па матура, полуматура, пубертет, дипломска и така натаму, јубилеи разни, има и смрт. Тоа да сите тука не ни гине, нема кај да бегаш. Сите на крај овдека ќе доеме. Тоа е. Е, сега кога ќе умре човек, тоа е за некого е хепи енд, за други е енд, али у секој случај ти е the end. Тоа, знаеш како, иначе луѓето си имаат разни обичаи, као што има за роѓендан, за слава, така има и за погреби. Е, да речеме, најблиски тие што се проштеват, да го видат или да не го видат, зависи од ситуација, кој како се десило тоа. И зависи од, има обичаите, му остават нешто у сандукот. Ако бил љубител на ракија, му стават ракија, можда вино, можда некои други атрактивни или полуатрактивни предмети што се. А ако не знаат што, обично се остават пари. Ето, видите, некој ќе остави 100 денара, некој може 200. Ето, ова е време на сиромаштија, па има сналажливи. И некој може, еве, вака, ќе остави чек или ќе размени чек. И тоа е, мислам, такво е тоа време, нема љутиш. Онда, видите, сите зависи од каква дијагноза дошол крајот на човекот, мислам, има од разни болести, има од несреќи. У овој случај конкретно, гледате, се работи за преголема доза на Виагра и управо ради тоа не може сандукот да се затвори адекватно, меѓутим тука од дежурните служби и тоа ќе го решат. О, да, од тука и човекот го носат, после процедурата иде, се става у поворката, тргнува у погребно возило и колата иде, поворката го прати со тажни погледи, со, на жалост, опа, опа, ете, гледате, се дешава и ваква работа да падне венецот. Еве, оваа госпоџата го фати бидермајерот, ако смеам така да се изразам, да шала со терминологија од друга пригода што се кажува. И после покојникот од кога ќе го однесат на гробното место и онда тука попот пева, му фрлат земја, се праштат тоа што се најблиски све, и тоа онда останува парастос, останува 40 дена ова, од време на време му носат цвеќи и после некое време само ќе се спомиња у муабет и тоа би било, да. Добар ден, абе, синко, да не знаеш парцела 1245 каде е? Од кога ја барам више, не можам да ја најдам. Добро бе, тетко, гледаш дека снимаме, бабо. За што се бе, што изволјеваш толку? Легни кај ќе стигнеш, прво слободно место, ајде сега. 1245 парцела. Место да каже као госпожа 15 до 1, да ја разберат и у сите. И тоа би било, мислам, за вашата телевизија од ова мирно место. Пријатно. К15!